Здраво, драги мои, здраво, Македонија. Ова верувам дека е вашето омилено време за пред ТВ екраните и секако вашата нова омилена емисија почнува токму сега. Ние како тим на Старс секако ќе се потрудиме да не ги изневериме вашите очекувања. За денес ви припремивме навистина интересна емисија, но пред тоа сакам да го поздравам и нашиот спектакуларен гостин, односно скандалозниот рапер кој што со своето контроверзно однесување буквално ја крева целата јавност на нозе. Некои го сакаат, некои не, поделени се мислењата. А него, како би се рекло народно, мува не го лази. Време е да го поздравиме нашиот гостин, Драгомир Деспич, или на сите познат како Десендирица. Така е? Да. Добро ни дојде во Македонија. Добро ни дојде во Македонија, мува не долази. Мува не те лази, тоа знаеш ли што значи? Знам, ба, да ме боли ѓока. Што те боли? Уво. Уво, добро. За прв пат си во македонска телевизија, македонска емисија, ако не се лажам. Си гостувал до сега некаде? Нисам, ова е први пут на македонска телевизија. Убаво ти е? Убаво ми е, ба, брда, баш. Те пречекавме добро? Причекавме добро, убаво, све, цео гас, све како треба, ба. Кажи ми сега, поради тоа што кажуваш многу за енергија и такви работи, каква енергија има тука? Тука у студио? Да. Енергија, убава енергија. Оно, гас. И само тоа? Супер. Да, супер, баш некако е нежно. Некакви зли работи? Нема зли работи, нема? Да, нема, само ово цвеќе сунѓерасто, разумеш. Само тоа не чини? Да го смениме? Све. Немој да го смениш, баш е добро, свиѓа ми се искрено. Тоа ги истерува лошите работи. Заради тоа ми е ставено. Лошите работи, ова ме истерало све из мене лошите работи. Навистина? Да. Баш јако. Кажи ми, ете како што кажав и во самата најава, скандалозен рапер. Со контроверзно однесување. Што тоа значи? А што е контроверзно однесување? Однесување. Као понашање? Да. Добро. Како се справуваш ти со тие ете негативни коментари кои што многу често луѓето знаат да ти ги кажат? Сега не зборам за онаа публика која што те сака, Добро. Него зборам за другата страна. Што ми не сака и тоа. Што не толку те почитува. Што не толку те почитува, би рекла. Па искрено ти кажам, ја ба не знам, ову другу публику ни не слушам шта, то што не сака, ба и то, затоа што ме не занима и не, мислим, нико мене не дојде ба на улици и каже ја те не сакам и то, разумеш и то. Него оно, ба ја гледам сви да сакају то. Капираш? Така да, што се тиче тих неких лоших коментара што не сакају, може да сакају. А имаш ли, кажи ми, не занимају ме, разумеш? А кажи ми, имаш ли некаков... Не могу да дојдем у ситуација да их, кад ме не занимају. Тоа било баја можда лети кад су тако неке као естрадне личности причале да не сакају, ба и то. Па сад сакају, ба, разумеш? А кажи ми, имаш ли некаков одбранбен механизам, ако може така да се каже, од негативни коментари? Ете, кога ќе си отидеш дома навечер и си легнеш, нели некогаш те прогонуваат тие лоши коментари, омразата која што се шири? Али не може да ме прогонува лоши коментари, ба, затоа што ја Затоа што ти се просветлуваш. Лоши коментари не слушам, немам нигде да их чуем. Значи, имал сам баја да их чуем летос, кад су тако мало можда из неког револта, тако неке медијске личности тако причале и то, капираш, док нису скапирале бајо гас цео, разумеш, и док нису ушле бајо гас и остало, не прекидај ме. Ау! Дали ова ти го кажа? Дали ова го слушнав од тебе? Не ми се верува, не ми се верува, не ми се верува. Шалим се, шалим се, ба. Овај, шалим се, стварно, ти се стварно уплашена. Па знам дека се шалиш. Овај, па, само летос едва тоа могло буде, иначе ја не могу да видим тоа, јер ја не читам коментаре. Не слушам их, немам. Мене на улици не приђе никој и не каже лош коментар, сви ми кажу да бомба тоа. Причај слободно, што си се уплашила. Добро, не, не, не. Па се уплашив многу некако. Да, да, да. Реков, готово. Ние, бре, шалим се, шта ти е. Добро, добро, ако јас за во секој случај, знаеш како ги немам јас тие просветлувањата од мене. А упознала си ме, сам нормално, јас сам почистио ту под све како треба. Па требаше, мислам, и тоа да го снимиме кај што го исчисти подот. Ете, официјално да кажеме дека Брате, жал ми сад, мајки. Дека Ајде. подот е исчистен од десенгерица. Кажи ми вака, да пред тебе стои човек кој што е многу важен за во твојот живот и ти треба пред него да се представиш во една минута. Што би кажала за себе? Значи, човек стои пред тебе, ама е многу важен во твојот живот. Значи, може да ти промени нешто на добро. Како би се представил? Како би звучало тоа? Кој си ти? Кој сум ја? Ја би рекол Во една минута, сега тука не стојам јас, Добро, него ми го свати прашањето. Добро. Ја би рекол, пријатели, види овако, јас сум баја Драгомир Деспиќ, десингер, тата, шта ти не е јасно, шта ти треба? Ако ти треба нешто да завршимо тоа, капираш. Треба некако ми нешто да се, шта треба? Шта Вака би му се обратил на човек кој што ти е битен во животот. Да. Шта ти треба? Шта ти треба? Да ти направим неку комбинација, разумеш? Ама тебе ти треба, не ти на него. Али ја њему завршим и онда он мени заврши, разумеш? Аха, добро, тоа значи комбинирано. Човек кој дојде ту да стои, само мене да слуша, па вајда треба нешто, и ја њему, он мени. Ер тако? Па добро, можда не ми го разбра добро прашањето. Што би некој дошол и само рекол као у фазону, ја ќе тебе да учиним, а ти мени неќеш, тога не постои, ретко е, не постои. Добро. Као ја, као ја, не знам. Татко на керкичка од 3 години, Дуња. Да, кажавме. Керкичко, да. Да, ете така. Добро. Колку те промени тоа што си, ете, сега фамилијарен човек? Па промени те као, мислим, промени те, ба, делот да имаш можда нешто ту што може да те повреди као највише у животот, разумеш? Знаеш, оно. Слаба точка. Па да. Значи, оно, буквално, као да си направио себи неку таку слабу тачку, али генерално, мене ко мене, оно, ја сум тако наштелован, бајо, од, оно, од кад сум био мали деца, тако, не ме као променило нешто мое понашање и размишљање, што, оно, тоа е тако, али промени ти неке можда погледе ка детету, рецимо, разумеш? И можда ка неким проблемима, да не правиш неке проблеми да би био ту, рецимо, ако имаш тако, ако ти е така делатност да ти прави проблеми неке, разумеш? Тако да, зато сум се ја проледил за музику и таквите ствари, зато што ба, оно, крвав е посот, оно, тежак, али опет е, ту сам и има жртве, ниси кући и тако даље и тако ближе никак. Тоа ми беше и следното прашање. Да, ретко кад си кући, али опет приуштиш све да то дете има или можда жена и Ама, нели е, И породица и фамилија. Нели некогаш не е само материјалното она што е најбитно, затоа што на тоа дете верувам дека му е потребен и родител кој што ќе застане со него, а тоа не е само едниот родител, него се двајца. Јесте, јас се трудим, оно, буквално колку год да имам, да могу, ја кад год сам у кући, ја се посветим породици, разумеш? Така. И мимо музике. А колку време си дома, кажи ми сега? Неделно. Па, колку Неделно. стигнем. Неделно. Кажи ми, Па, во сати. Неделно зависи. Лети неделно нисам. Не си уопште? Па да, неделно лети не. Али и децембар лети, оно, децембар исто нисам, знаеш, имао сам баш препон. Сад будем, оно, два-три дана будеш. Како Невена реагира на сето ова? Како она се снаоѓа со сета оваа твоја нова улога? Реално ова ти е година дена во ова што си, така? Добро, али као шта, како се она снађе? Па, не како се снаоѓа, него како реагира на сиот твој успех сега моментално што го имаш, девојки ти доаѓаат, па и момци, можам да кажам сега, модерно време, има секакви. Да. Овај, па како реагира? Реагира да то или прихватиш или не прихватиш. Знаеш, никој њу не тера да то прихвати. Е тако. Никој не прашува. Па прашува, бајо, прашува. Ја сам, знаеш, оно, прашува. Ја сам прашувао тоа, бајо, дали, капираш, да ти се свиѓа, не свиѓа, разумеш, ја знам шта хоќу и ја хоќу да имам многу, оно. И хоќу многу тога да постигнем у животу на свим пољима. Она само треба да ти е поддршка и да си биде постојано до тебе. Сад, нико не може да ја забрани да буде или не буде, или да ја натера, тако да, оно, тоа е њен избор и одлука да е то тако, разумеш? Тако да, оно, не питам се ја ту, то се пита она. оно. Добро, искрено. Невена нареден пат ќе ја поканиме да ни дојде да биде гостинка заедно со тебе, да видиме што тогаш ќе кажеш и дали ќе може толку слободно да збориш, ама познавајќи те, Али што се мене тиче, јас сум посвећен, оно, и њој и свакоме кој треба, и фамилија генерално. Така да, 2 часа, 2 часа во неделата, толку. Што, 2 часа, не? 2 часа неделно посветен. Толку време? Не е 2 часа неделно, бајо, има 3, 4 дана, 3 дана, 2 дана, колку год, цела. Али е опет, ја намирим се опет шта год треба и остало, ништа ником не фали ту. Ја мислим да е то, како да ти кажем, има ту своју жртву што ја нисам нон-стоп можда кући, али ба има и то да га живиш како неко, мислим, већина и жели да живи, реално. Да све, знаш, све имаш, шта ти треба. Разумеш? Добро, не те прашувам повеќе за дома, некој друг пат ќе збориме за тоа. А сега да се свртиме малку кон музиката. Го прегледав твојот YouTube канал. Канал, да, да. Значи, од 10 милиони прегледи, ти е можеби најмалата бројка, до 18 милиони прегледи. Не се сеќавам точно на која песна, искрено. 18? 18 милиони прегледи. Добро. Значи, тоа е, како да ти кажам, тоа е многу голема бројка за човек кој што се занимава само една година со музика. Според мене. Тој успех. Јесте, бајо, ал се тај голема човек што се занимава годину дана, бајо, оно, брда занимава, брда е, бајо, се гасирао за тоа, разумеш? И брда сам ја жртве уложио, и брда проблема неки кои су многу иза неки ти камера и тако даље и тако ближе. И брда свог здравља сам ја ту дао и тако даље, што се ништа не види. Тоа е многу лепо, ти кад погледаш као занимува се годину дана, бајо, и оно. А што правеше претходно? Јесте, знаш, оно, све тоа односи своје неке жртве, знаш, оно, неке проблеме низ кући, здравствене проблеме, 100 милиона ствари, неке можда, бајо, ја патим да будем негде, а морам да будем вамо, разумеш, тако даље. Знаш, можда не могу ни у том плоду кој сам направио скроз да уживам колку треба да уживам. Се си носи своја жртва. Разумеш, да. Да. Се тоа има своје, тоа е многу бајно кад гледаш, бајо, тако са неке, оно, стране слушалца. Јас сакам да ти кажам секоја чест за успехот кој си го постигнал во таа година. А тоа претходно што си го правел, не го знам. Ако сакаш, можеш да ми го кажеш. Па сакам, правил сам, бајо, оно, се где можеш да се, где можеш нормално да направиш за живот и да живиш, бајо, и тоа е тоа. Само што е, некако музику волим да радим, знам да ја урадим, и тоа е тоа, оно, радим тоа, разумеш, што ме ради, капираш? И навико сам сад на тај неки тип, оно, живота, хотел, ауто, бина, хотел, ауто, бина, кућа, хотел, ауто, бина. За неколку часа тргнуваш на твој настап. Добро, да. Можам да кажам, твоите настапи се едни од ретките кои што се чека долго, има долгометражна редица пред влез, значи тоа не се случува баш често кај нас. Симпатично сум така на телевизор, нели? Имам ја, бај, тоа, ја доста телефон. Добро. А што мислиш да е? Сакам да кажам, има долгометражна редица која што чека за влез. Е сега, ти влегуваш тука на сцена, се појавуваш и има, почнуваат сите во еден глас да викаат: А, е, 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 така е? Така е или не? Не знам дали добро го кажав. Добро, добро. После тоа одиш со кинење на мајца. Добро. Имаш мешалица една. Добро, мешалица. И на крај крштевање со патика. Е, добро, јас до сега навистина сум сретнала. А све, знаеш кај ќе ти, бај, моќи о томе да причаш? Знаеш, да, кога ќе дојдам, точно, вечер. Дојдеш. Океј. Разумеш, јер Ама го имам гледано. Док не дојдеш, бај, ти то можеш да гледаш на видео некој садржај и можеш можда да с неке стране протумачиш као да е можда то, можда спрдња, можда ти изгледа овако, можда онако, тек кад дојдеш, онда можеш да видиш, бајо, колки е то гас, дали е гас или није, и колку се ти гасираш кад дојдеш тамо, разумеш, бајо? А што е тоа што им кажеш? Затоа што доста неких тих, мислим, не доста, бајо, генерално сваки од тих неких као газди, бајо, тог клуба или било шта, кад дојда, разумеш, и кад ја дојдам, Добро. Они се оно у фазону као, а, као да видим, као да се смеем, као тоа е, знаеш, оно, знаеш, јесте то, ти кад гледаш видео контент, и мене е занимљиво, мене е то, знаеш, ал, бајо, уживо е то гас, није то, бајо, нека баш спрдња тотално уживо, разумеш, бајо? Добро, до сега што сум гледала, не, не разбирам. После наступа, бајо, кад дојде тај газ, каже, јебо, шта? Што им правиш на луѓето? Ги хипнотизираш ли? Што им правиш? Па, да не наместо просветлување да не им фрлаш некое А баш ја да чекам, баш да дојдеш. Кад ти дојдеш, ќеш да видиш ти како ја тоа. Ќе се насмеам повеќе од сега. Како? Ќе се насмеам повеќе од сега и нема да ги грешам најавите. Така? Да, мислим, биче ти и бомба. Сигурно. Океј. Супер. Добро. Веруј ми, кад ти кажем, оно, знам сигурно. Ево ти имаш вечерас, Боја, кој ќеш дојди и онда после искоментариш некој емисија како ти е било. Може, договорено, после тоа ќе кажеме тоа. Реално. Како сум поминала, дали е така како што го претставуваш ти? Наравно, уште едно нешто што ме интересира. Што ние, а? Сите го прашуваат тоа. Што е тоа со крштевање на патиката или истурање со, нели е гадно? Гадно! Гадно! Ал можда ти е, бајо, тоа тако гледаш и сад и стране, са стране неког гледаоца видео контента на интернету. Ти ќеш ми речи кад дојдеш тамо, кад дојдеш, дали е тоа гадно или ќеш да се гасираш, бајо, и да оно мешалицу рокаш. Разумеш што ти кажам? А ја да чекам да ми кажеш неки коментар после тога. Може. Тоа би баш волео да чуем. Добро, договорено. Може, може. Твое мишлење после тога и размишљање, јер ја не можам да го кажам вака. Ти мене прва, бајо, оно, први пациент, разумеш, значи. Јас сум ти сега пациент, значи. Тако да, на терапија сум. Да, на терапија. Океј. Тако да, у принципу, бајо, људи то што гледају и кад дојду, тоа е друга ствар. Као ја што сам другачије нешто кад ме упознаш овако приватно и кад ме упознаш преку видео садржај, тако? Така. Јер тако или не? Така. Па. Не можам да кажам дека не. Јер исто мишлење, јер си исто мишлење имала. Еве, сега ги сменивме веќе и улогите. Сега имаме водител и Јер си исто мишлење имала, јер си исто мишлење имала о мене кад си гледала видео садржај, бајо, или кад сам ја дојдам овде? Па не, нормално дека човек кога ќе го запознаеш лично и кога ќе имаш можност за комуникација, се менува, да, точно. Нормално дека е друго мислењето. Макар што ги изгледав, не, не, не. Гледав претходно и премногу интервјуа со тебе, така да, да, ти го сватив отприлика карактерот, што е оно што ти сакаш да го кажеш, што е оно што ти сакаш да го направиш. Можеби не сум некој човек што ќе кажам да го оправдувам оно што ти го работиш, ама па и не сум човек што ќе ти кажам погрешно е тоа што го правиш заради тоа што ти успеваш. И тоа е неспорно, значи ти успеваш на ваков или таков начин. И тоа е тоа. Сега мислам дека треба да направиме една мала кратка пауза од нашиот разговор за да ја поканиме нашата Инстаграм девојка, види како е симпатично дотирана и насмеана. Мислам дека ќе ни ја направи енергијата уште поубава. Повели, Марија. Поздрав и од мене, драги гледачи. Јас сум Марија Лазаревска. Од сега па и понатаму, заедно со мене, ќе се дружиме преку новата рубрика Инста прашања. На тој начин ќе им се поставуваат прашања на нашите гости. Ние секогаш се стремиме да ги следиме медиумските трендови, така да и да ги донесеме во нашето студио. Најпрво да те прашам како си? Одлично, супер. Гледам дека добро ви оди разговорот со Ивана, па викам ајде да се приклучам и јас. Може. Може. Дали си спремен да За прашање преку Инстаграм? Да. Може. Не за прашање, за прашање. Па тоа, прашање преку Инстаграм. Оќе, ајде, прашувај го, бајо. Првото прашање е колку пара патики имаш? Ја? Не знам, ба, имам доста и по гепеку, по колима, немам појма, имам доста. Ова ти се прашања што ги имаат поставено кај нејзе на профил за тебе. Не се од нас. Добро, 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 добро. Знам, прашање, Инстаграм прашање. Прашање, добро, прашање. Па имам доста, имам и по гепеку, по колима доста, имам и куќи доста, немам појма, искрено, не би знао да ти кажем нешто. Немам их милион, али их имам тако, ја то бацам, то, значи, како стигнем. Некако. Добро. Каде се гледаш за 5 години од сега? Како се гледам за 5 години од сада? Каде? Где? А, где се видим ја за 5 година? Па у Скопје, оно. Добро. Зошто повеќе не правите песни со пљугица? Зашто повеќе? Не радите песма са пљугица. Зато што он био на једној врсти терапије, излечен је и ба сад тера даље и то ти то. Сад идемо даље. Рокамо даље. Даље, оно, да се шије. Со кој твој колега планираш да правиш дует? Па не знам, има, ба, правит ћу и поново, не знам, са Зеро, са Џексоном, са Пајаком, ба, овде вашим, са, не знам, са неким, зајста не ћу сад и да причам још, знаш, неке, оно, наше, можда и неке легендарне, оно, звезде и тако. Биће. Биће добро, баш занимљиви ствари, доста, и баш доста неке, оно, брука музике имам, оно, за избацивање, лудило. Ќе има што да збориме нареден пат, значи. Да, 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 баш, оно, видећеш, баш нема, оно, нема нигде да је нешто просечно, баш и све до краја. Какво е твоето мислење за Ема Радујко? Марија, спремна е со прашање? Мислење за Ема Радујко? Твое мислење. Па, откуд знам, успешна, млада, харизматична и некако онако има мотивација онако за свим што хоће да постигне, да ради и тоа. Онако. Некако има светлу будућност, ето. Браво. Дали би сакал твојата ќерка да присуствува на твоите настапи? Би, ба, колку не би, би. Него Невена није била за то, ја сам тео то. Ја сам тео, ал Невена није, оно, Невена као, не, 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 као мала је. Премда де мала, ба, има 3 године, оно, Па фазон мала е, нели, на твои настапи доаѓаат 3, ти 4 и пол. Полнолетни. Ја 4 и пол, ба, ја наступам со 4 и пол, више, шта ти је? Ја со 4 и пол већ наступам цео, оно, гас. Овај, али некако, па де, па шта, она све капира, она све песме зна, она зна песме, бај, које треба да изађу, искрено. Оно, парла све то, рока, Добро. јако. Си кажал дека со музика ќе се занимаваш уште една година. Како после таа една година ќе ги просветуваш луѓето? На кој начин? Па као с музиком, па ја, откуд знам, ба, не знам шта. Ќе смислиш некој начин. Не, него, знаеш шта, оно, као една година, дали една, две, не знам ни ја, ба, знаеш, оно, мало је тешко то што ја радим, ја радим или то радим до краја тако како се ради. Знаеш, не би никад тако нешто шето да би узео само паре ту или било шта, него ја то баш радим како треба. И онда некако капирам можда да ће ми бити баш тотално презасићење. И сад сам презасићен, а си одабро то да рокаш и пеглаш, ал можда ће ми бити оно презасићење што се тиче наступа неких и то, а што се тиче музике, ја музику могу правим цео живот, знаеш, да избацујеш музику, правиш за друге музику и то. Што не би радио нешто што знам, ал причам о наступима неким и као неком хајпу можда, ба, кој ја правим ту. Можда ће ми бити баш оно пун, разумеш, све тога, капираш. Макар сад тако мислим, што не значи да можда ће бити другачије, кој зна, искрено. Добро. Многу си љубоморен како маж. Опа. Ова го имаат поставено исто на Инстаграм прашање. Многу си љубоморен како маж. Љубоморен си? Љубоморен како маж? Као мушкарац. Као мушкарац, као муж, као муж, да. Добро. Као муж. Ал нисам, зато што немам разлог да будем. Мора неко ти да разлог да би био љубоморан. Па не давам аспектне мерке, ба, имају само неке ствари које ја имам веома неке онако принципе и кодексе и тако то. И само то желим да се прати, јер их ја пратим и то је то. Разумеш, ништа више. Значи, ја капирам ако иде женско са тобом, да то женско које иде с тобом је ту, оно, богиња за све друге жене и треба тако и да се осећа, разумеш? Значи, не да ти дајеш повода да то женско можда буде љубоморно, да се осети омаловажено међу другим женама, капираш, него ако је ту с тобом и иде негде с тобом, мора да, тако и обрнуто, значи ако... Воспитна мерка, ќутење. Не, не, него, ба, зна се шта је, зна се како је, шта је нормално понашање и неко, како ти кажем, културно понашање и неко понашање које се цени, разумеш? Знаш, капираш. Тако да, и ја кад идем са својом женом или шта год, опет ја не дајем нешто разлога сад ту да се нешто ја као неко, знаш, смешкам некоме, нити било шта, него понаша се, разумеш, да она се осећа најбитније ту, тако. Разумеш, дали ти била жена, девојка, шта год, капираш, знаш, оно. Ја имам такве ставове, тако да, оно, генерално, тако, то тако гледам, тако и тражиш од друге неке стране, дали неке жене, девојке, кога год у том тренутку си, оно, дали си ожењен, ниси ожењен, шта већ. То су моји ставови, разумеш? Ја то тако гледам. Така е, секој си има став, ја мислим да је то реално исправно, разумеш, ту нема ништа, капираш, оно. Знаш, ако ја седнем ту, она мора седне ту, ба, разумеш? Знаш, оно, де ћеш, де си кренула? Одма шут карта, ба. Разумеш? Шут карта. Па да, знаш, нема. Марија, имаш уште прашање? Сакав да го прашам дали знаеш да играш македонско оро. Оро. Оро, да. Да. Македонско. Македонски оро. Коло. Македонско оро. Знаеш ли да играш? Коло, не знам, бај, шта, знам да играм Кантер, брате, 1-6. Си. Одлично, затоа што токму сега ти се бавиш со музика, се бавиш со TikTok. Ние поканивме Мислим, не бавим се ја TikTokом, ја се TikTokом сад да се бавим, така. Ја би правио TikTok контент. Ја не правим TikTok контент, ја правим, ја то снимим како, сад узмем и снимим нешто, будалаштине неке које, вајда, е, па такви некакви будалаштини. И тоа е тоа, не правим TikTok контент кој генерално праве тиктокери. Така. Не би ни могол да га правим, не, некако нисам тоа ја. Поканивме двајца наши македонски музичари, изведувачи, кои што исто така снимаат TikTok видеа. Сакаат да ти постават еден предизвик, па секако ако си согласен со тоа да ги поканиме да дојдат да ни се придружат. Па нисам согласен. Шалим се, шалим се. Ништо тогаш, не може. Ајде, бај, ајде. Може? Ајде, може, бај, Повелете, момци. Ја тргнав да си одам дома. Тргна да си одиш дома? Да си одам дома. Ајде. Ивана, мора да ти кажам, преубаво изгледаш. Благодарам. Како си, Ивана? Ајде. Марија моја девојка, знаеш? Ја знаеш? Знам. Шта ради? Мислам дека не треба уопште ни да седнуваме. Не ве представив само, тоа се браќата Давор и Давид, сврти се само од другата страна да може камерата да не вртиш. Кој се бре Дави, Ивана, шта причаш? Чекај, да покажам. У чему? Ми сме дошли. Се Дави, Ивана? Близнаци се, знаеш? Како? Близнаци се. Се знаем, бај. Ма ми се познаеме, нема везе. Да, брате, ми ишли у основна школа. Ми ишли у основна школа заедно, така е. Ние дојдовме да те научиме, пошто ни се јавија, не викна, да те научиме, Да, пошто од Македонија не смее никој да си оди, а да не научи македонско оро. Добро. Македонски оро. Оро. Да, треба да дојдеш, ќе ти покажам, стани. Ајде. Чекај, телефон се ставим. Значи, неколку чекори имаме сега. Ти ќе застанеш измеѓу. Ајде. Само да видиме кадар. Ма што е ова, да не ќе се боксувате? Меч. Ти така меч на тикток. Бокс, бокс. Он е стаугар. Ја овако правим, ја се овако начиним, бај, ово е мој оро за наступ, бај, разумеш? Ти не знаеш која песна? А? Ништо. Ајде. Идем. Мој оро за наступ. Само морам овако, брат. Ова, македонски оро иде и као да. Ајде. Иде прво десна, идемо десна. Не, не, прво. Десна. Десна, идемо лево преку десна. Хоп, напред. Хоп, хоп. Друга. Напред, друга, бај. Е, може да пушти музика? Може музика. Кад ќе пали мешалица, бај. Може песма за... Разумеш? Тоа ќе ја да вас изоришем, бај, на београдски. Београдско оро. Погласно, погласно. Пушти, пушти, од почеток. Не. Не научен иде од Македонија. Разумеш, бај, како се ради? Тоа, мешалица. Тоа е. Мешалица, разумеш? Имам ли камери? Како е? Ја мислам сад да е овој београдски оро превладао, разумеш? Е, научи. Јас мислам дека сакаа да те научат они тебе на нешто, ама на крај ти ги научи нив. Па ја ги научил, ба, ја дојдем, јас сам, како ти кажам, јас сам учител. Домачи. Разумеш, vanzemaljec учител, јас сам дошол овде да вас све научим. Аха. Идемо. Добро. Ето ти. Де чете? Научи. Не сме те научили оро, идемо на факсот. Ајде, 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 ајде. Будьте добри, поздрав, чао, се тамо, тоа се. Ви кажуваме здраво, здраво, директно од местото каде што се одржува третиот концерт во нецели месец дена. И тоа од еден единствениот Марко Маринковиќ, познат на сите како Слаткар. Навика некад се дешава, дома нема ни за храна. Четири хиени ржат, сама жена плаче мама. Мамо, немој да плачеш, ме кршат твоите солзи. Штедам за мартските рози. Викаш, немој, не се троши. Боли тоа што веќе во никој немам доверба. Едино бегство ми е рифот и креативно да полетам. Имам сила после се, пак да продолжам. Има храброст во мене, да не запирам. Имам сила покрај се, јас да победам. Имам крила високо да полетам, да полетам. Фала ти, фала ти многу. Исто кој што ние правиме добро за вас, така правите и вие добро за нас. Верувам дека нашата приказка генерално многу инспирира и верувам дека ќе ги мотивира младите да имаат сон, да веруваат и да се надеваат дека можат боле и боле и боле. Така да, тоа е тоа. Дали очекуваше и дали веруваше дека во волкав голем број на луѓе, на народ кои што сепак ја слушаат твојата песна, ќе дојдат и ќе те испочитуваат овој концерт, дека ќе купат толку огромен број на карти и ќе го пополнат цело ова место? Па ја верувам дека ние као движење, као култура имаме нешто посебно, знаеш. Така да мислам, јас сум многу среќен и многу благодарен, прво и основно дека луѓето разбираат, го разбираат јазикот што го зборам, прво го разбираат тој уличен жаргон, тоа улично чувство, тоа чувство да немаш, па да создадеш све сам, знаеш. Така да, углавно сум многу среќен што луѓето се малтене се имаат најдено мојата приказна и сум среќен што се овде и јас сум овде за нив и сум тука да се сакаме највише на цел свет. Точно така. Кажи ми сега, јас мислам дека секој артист кој што ќе наполни една концертна сала, тоа му е исто некако, како да се изразам, како да исполни својата животна желба. Углавно музика правам од моја 12-та, 13-та година, можеби. Константно сум обседнат со тоа, а самиот концерт е као награда за добрата музика што си ја создал низ текот на овие години и мислам дека баш тоа е точен термин за било кој убав и добар концерт. Добра награда, најдобрата и највредната награда што може еден пејач да ја земе, да ја добие и слично. Од самите наши почетоци од 2014 година, Марко ни беше еден вид како реп, да, репер, како треба тоа да изгледа, како треба тоа да се прави. На пример, учевме од него, не носеше по настапи, нели, и све тоа. Така да, еден голем почит за тој човек и секогаш сме тука за него. Па, сѐ е лесно кога работиш со пријател, знаеш, ние не сме соработници, ние сме пред се пријатели, како што кажа Тони. Некогаш бил он наш идол и така да, ни го отворил патот и очите за многу работи. Имаме посебно пријателство. И соработка и другарство. И затоа траеме и ден денеска. Имало период кога не сме биле, нели, толку блиски како што сме биле, па као некој одмор. И сега повторно пак заедно. Три концерти. Очекуваше ли дека ќе направи три концерти? Не, не. Не очекував. Секоја чест, браво. Македонската публика го сака тоа што е добро. Македонската публика знае да го препознае квалитетот. Да, ама и знае да го препознае и неквалитетот. Така да повеќе за квалитет ќе ве замолам, македонски тука да се држиме и да поддржуваме повеќе вакви концерти, вакви настани од домашни артисти. Океј да се иде на други, не викам не. Меѓутоа, премногу некако се почна да се вложува и енергија и финансии и љубов и што и да е кон некои, да речеме, други артисти, а не се од дома. Дома има злато, златни деца, златни артисти и мораме некако тоа да се издигнеме, да се издигнеме сами себе заеднички. Па што беше ова? Ко? Што беше ова сега? Па и маца. Од Давид. Од Давид. Давид. Да. Давид Ора. Ги научи? Ги научи, научија? Баја, ги научи, брате. Не просветли сите тука. Ја мислам дека емисијата и како ќе ни тргне сега. Ја се тргне, играм сад Оро, бајо, тамо по хотелот све време. Ќе играме понатака. Мислам дека некако времето не гази, тебе те чекаат за да одиш на главна проба. Сакаш уште некое прашање, имаме време или ќе мора да привршуваме тука? Па, може уште некој прашање. Ајде, кажи ми нешто што ме интересира, што ти го поставив уште пред да почнеме со ова снимање. Зошто, што мислиш според тебе, зошто луѓето имаат толкава омраза во себе? Зашто луѓето носат толкав гнев во себе да плукаат едноставно или прават некое јавно линчување на некој, на некоја одредена личност, независно дали е јавна личност или личност од клупа во школа, пример? Добри игри. Шалим се. Дали ме боли уво, дали ме луѓето? Не, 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 не. Што мислиш за луѓето? Зошто се толку огорчени? Зошто толку гнев носат? Па може и љубоморни. Да, ете, да, може и тоа. Тоа ти е нормално. Мене тоа, ја тоа обожавам. Ја тоа волим, мене тоа ради. Мене тоа никад не е у фазону, ја никад нисам био, ја кад чуем те ствари, мене е осмех, нели, ја обожавам тоа. Јер ја знам да сам тата онда, разумеш, кад е тоа линчување, бај, и тоа, ја знам, бај, да сам направио нешто, разумеш, да некој узме тоа да покуша да оспори. Тоа е оно, не е тоа ништа по мене лошо, мене тоа супер, ја тоа обожавам. Мене тоа ради, мене тоа гориво. Кад нема тога, ја некако, оно, не ми тоа, разумеш, не? Имаш изјавено за еден српски медиум, Да, да. односно ти имаат поставено прашање дека, или ти кажуваат дека ти си неморална личност или личност која што прави неморални работи, ги учи другите на нешто што не треба. Односно, имаш недобро однесување. Добро. Е, сега, Ајде. Недоброто однесување. Океј. Твое со тоа што ги полеваш со патика децата, не е исто со голотијата на другите пеачки што излегуваат на сцена. Прво, не е исто со лагите на политичарите. Кој е тај кој каже како требаш да имаш однесување, бајо, или шта е правилно однесување? Овај, него ти ја кажем кој е тоа кој ќе одредити, бајо, шта е ту правилно однесување, можда баш, бајо, моја та, тоа што ја све радим, можда е тоа баш право однесување. Ето, и можда, бајо, тај кој каже е у мањини, тако да е он нема правилно однесување, ако ћемо тако. Јер већини е тоа сад правилно однесување. Разумеш? Тако да ти један меѓу гомилом, како год ти можеш, ти ако, и да си, ти си опет, ти си једини лудак, бајо, то, разумеш? Онда ако е само теби неправилно однесување. Тако да, ко каже шта е правилно однесување или дал, бајо, е тоа Е негово правилно. Исправно или није. И да, тоа он мисли да није, разумеш, или јесте, или шта већ. И супер, бајо, нек иде, нек пегла, нек ради, шта год хоће и бомба. Разумеш, ја га живим јако, знаш, со овим однесувањем, тако да ја се не жалим на ово однесување уопште. Сето тоа мислам дека неуспехот на луѓето ги тера да туѓиот успех и како им пречи, заради тоа што веројатно не знаат самите да си го направат нешто. Па, наравно, није тоа, И тоа е зато ја ни не слушам тоа, ни не слушам. А опет кад чуем, мени тоа смешно, разумеш, оно. И веројатно тај мој смех, брате, буди можда још већи бес код тих што им није добро тоа однесување, разумеш. Зато што његовој околини е веројатно тоа однесување до јаја, и онда сад он гори ту што е, знаш, не може да им, за те љубоморе можда е нечега да им покаже како тоа као није океј, знаш, оно, тако да, оно. Многу ме интересира што ќе ми кажеш за година дена од сега, дали прегледите на YouTube ќе пораснат уште повеќе, дали оние долгометражни редици ќе бидат уште поголеми. Да, ме интересира, здравје Боже, кога ќе седнеме следна година, кога ќе ми бидеш повторно гостин. Ја искрено све што треба сад да избацим, немам ништа просечно. Имам само, оно, ванземаљско, да. Баш стварно имам ствари, оно, до јаја, баш. Тако да, не може да буде сигурно лошије, имам боље ствари него што сам избацио. Тако да, оно, Ја едва чекам да тоа извацим, да ви, знаеш, оно. Ајде, и ние чекаме да видиме што е тоа следно што ќе излезе од тебе, а до тогаш мислам дека време е, Марија, повторно да ни дојде да ни се придружи, затоа што има нешто за тебе во рака, не знам што е тоа. У ствари знам што е тоа. Пред да одјавиме емисијата, да сакам да ти донесам еден подарок од Аджико Хом Центар. Тоа Аджико Хом Центар. Аджико Хом Центар, тоа ти е една цедалка за сокови. Знаеш како ти кажа дека па нешто макар да могу да користим. Шта ова ми дај, оно. Ете ти сега витамините можеш да си ги конзумираш на природен начин и здравето да ти оди во нагорна линија. Може. И така. На нагоре оде линија, цел газ да буде. Па ете така, нека биде само за убаво. Да кажам исто така дека А шта ти мислиш, и у Македонија баја ту причају негативно или позитивно? Поделени мислења. Знаеш што како кажуваат? Кога ќе кажам десингерица, сите кажуваат, ја, ќе имаш лут почеток на емисијата. И викам, добро, да, знам, гледав, видов, знам со кого ќе разговарам, јасно ми е. Добро. Ама со некој позитивен, како да кажам, позитивен дух те доживуваат. Барем тоа е мое мислење. Па, затоа што ме баја знаеш лично, разумеш? Не сега од кога те запознав, ти ме прашаш што кажуваат луѓето, ти кажувам дека со позитивен дух, да, да. Дека си баш шоумен и знаеш да си ја сработиш работата како што си ја работиш. И тоа е тоа, мислам дека многу ти исфалив, така? Те пофалив многу. Ко, ти? Да. Сад. Да, работиш ме и похвалиш ме брда. Добро. А ја га баја, знаеш, она фарла, рока, баја, ја Па знаеш како, јас мислам дека не си шиеш оно, знаеш колку шиеш ти, само Мислам дека не си научен на толку убави работи некој човек да ти ги збори, затоа сега беше така збунет, онака застана. Чекај. Океј, сакам. Добро, добро ти стои тоа, Фала ти. Оно, шури. Него не знам како се запамти што да кажеш. Бошко, извини, не можеме да одјавиме емисија. Брдо ствари каже, ба. Како? Лако. Лако? Океј. И секако сакам да се заблагодарам покрај на Азалеа за тоа што се погрижи за нашиот денешен изглед и на нашата Марија Најдовска, која што се погрижи да изгледаме вака убаво нашминкани. Сакаше и Марија, Марија, значи, лошо ми била нацртала ајлајнер, па е после поправила, па тоа све и онда сад е све како треба. Драги мои, се гледаме следна недела, до тогаш останете на оваа фреквенција и имајте убав остаток од денот. Чао, чао. Чао. Да ти кажам. Ајде, ќе дојде, да, веќе, Ете, ветивме. На, но. На. Што, да, не знам си што. Не знам. Па не ти ги знам песните, добро ќе ги научам. Да. Па ба, како не зна, брате, оно, како не знаш? Оно, ќе ти дојдам, знаеш, оно. Оној лик што овако каже, оно, ќе ти дојдам, знаеш, знаеш што бај? Тај, како не знаш, бај? Па добро да не сум сватила. Како не сме? Плава бев претходно. Плава бев претходно, затоа не сум сватила. Ајде сега немојте така. Ето, добро, ајде, не.